Opštinските органи кои со своите служби треба да реагираат и со своите служби треба во максимален наречем ангажман да не дозволат да се случи ова. И ако се случи ова, треба да дадат пример со расчистувањето, така другите да не прават такви грешки. Сведоци сме дека и ден денеска во Тетово се гради, и тоа се гради огромни објекти се градат без адекватна документација, кои штетите ќе ги осетат граѓаните на Тетово уште подолг период, можда и веќе никогаш не ќе можеме да ги расчистиме тие објекти, затоа што се градат капитални објекти и големи. Ова што кажавте вие дека избрана е фирма за рушење на објектите кои имаат решенија, кои се диво градби, нормално дека сега општината тактизира. Самите субјекти во општината таксизираат пред локалните избори, затоа што е многу тешко реализирањето на рушење на овие. Сега, по мене, од искуството што го имам, во овој период предизборен, ќе има масовна гривоградба во Тетово, затоа што институциите, а преди се тие што се одговорни, нема да навлезат во тие води сега да рушат заради собствените интереси лични за новите избори, како од партијата, така и од овие што се во општината. За жал, ние во Тетово граѓаните не само што сега ги трпиме и ово со загадувањето и на воздухот и загадувањето на градот, во овие циклуси ќе се зголеми уште полошо и подрастично. Факт е дека решение има за рушење на дивоградбите донесено, меѓутоа на терен не се работи. Која е правната процедура? Кога ќе се донесе решението за да се руши една зграда? Што понатаму? Значи, доколку општинава не ја руши? Или да речеме, кога ќе дојде на терен, тој што треба да ја руши? Што се случува понатаму? Како оди тоа правно? Неколку субјекти учествуваат во рушењето на објектите. Преди се мора да се бара и асистенција од полицијата, која е една процедура која не може да од адхок нели одеднаш да се побора, него и полицијата треба да се спреми и да направи своје, да речеме, своја програма или своја оценка на објекта што треба да се руши, во кој смисол може да настанат проблеми. Ако се работи за некој објект социјален, ќе настанат проблеми. Ако се работи за објекти кои се од поширок обем, некоја, да речеме, зграда поголема или некоја, да речеме, област каде што е проблематична, и затоа општината и општинските органи се должни да ја известат полицијата и да им барат нивна асистенција, а ним им треба па проценка колку може да има проблеми при самото тоа рушење. Исто така, долго време и фирмите избегаваа да учествуваат и ова, да речеме, да направат договор со општината и измислуваа разни работи. Ако го има договорот, тој ден нема машина, не дошол машинистот, и така го пролонгира, затоа што никој не сака со овие луѓе на кои им се руши објектот да навлезат во некој, да речеме, односи кои може да бидат критични и конфликтни. Кокав е законскиот рок од кога ќе биде донесено решението да се руши една зграда? Нема законски рок. Раз законски рок е додека ќе процени самиот орган, тоа председателот на градоначалникот на општината со своите служби, они прават распоред која недела кои објекти треба да се рушат. Но не очекувајте дека во овој период ќе има такви работи, затоа што се бора за лични интереси, за други мандати, не само лични, него и на партијата. Така да, ја се плашам от тоа дека овој период ќе биде многу тежок за градот и последиците ќе бидат тешки. Како превентивно треба да делуваме за да не дојде и понатаму нели до појава на вакви? Па можда и во самиот закон за градба треба да се предвидат некои новини. Во самиот закон за градба можда поголем удел треба да има и државата, да не речам Министерство за транспорт, и некои од овие, да речам, надлежности се префрлили сега на општината, многу пофино ќе се реализира ако се префрлат на централната власт. И тогаш екипите, како што во многу нели држави во окружењето што ги имаме, има централна нели служба која што се бави со тоа, има посебна служба во министерството, и тогаш веќе не може да дојде до тие интервенции локални кај градоначалникот, и они доаѓаат со нивна програма, они доаѓаат не знаејќи луѓето кој ден ќе дојде, така тоа е многу по ефикасно него ова што го има денеска. Со самото тоа дека и државата учествува во оваа работа. Значи, не, ова е врзана работа. Значи, централната власт учествува, со и самите измени во законот, нејасноти и во законот дава простор да не дојде да речеме, субивање на овој феномен,
а да не може да градат луѓето. Значи ние сме сведоци дека тоа се случува, капитални објекти во Скопје, како Дивоградба се во еден период или со измените на законот, они се легализираат. И самиот закон за легализација, самиот закон што се донесе за измена на урбанистичките планови со посебни овластувања на градоначалникот за еден период од 6 месеци, без процедура која е предвидена, со скратена процедура, овозможи да настане ова не само во Тетово и во многу други градови во државата, меѓутоа Тетово, пошто е таков град, нели, кој што е атакуван од, да наречам сега, луѓето кои не го почитуваат законот и чекаат вакви моменти за да можат да реализираат своите желби. Ако биде општината, ако има добри урбанистички планови, детално нема потреба да прават Дивоградби. Меѓутоа и во тој правец општината касне. Со години во општината нема адекватни детални урбанистички планови кои ќе одговарат на желбите на граѓаните. И затоа ова врзани садови се менува законот, не се носат нови детални урбанистички планови, граѓаните градат објекти диви, не се рушат и другите после што, еве, да речеме, не би сакале да градат, гледат дека не се случува ништо и навлегуваат во овие води.